Darko, ti už se ne spiješ. Nema da porасneš. Pogledni ги другарчињата твои како спијат. Нели се сеќаваш кога зборувавме за тоа дека во спиењето децата најмногу раст. Сакаш да останеш малечок кој едно џуче, па сите да ти се смее. Сега заспи, па кога ќе станеш, ќе ти зборувам колку си пораснал. Важи? Кажете колку убаво се спие во друштво на своји другарчиња. Ја препознавте ли градинкава која е? Сигурно се уште не. Најпрвин да ја видиме од надвор, па да прошетаме по незиниот двор, па во градинката. Аха, ете и тука има нишалки. Што велите? Да искористиме додека дечињата од градинката спијат, да се понишаме малку. Но ако не открие чуварот, денешниот ден за вашите другарчиња од градинката беше доволно напорен. Тие правеа главна проба за приредбата, но ние од тоа ништо не видовме, а може би не ќе бидеме присутни ни на самата приредба. Затоа, ќе замолиме учителката, штом ќе станат децата, да ни ја повторат пробата. А сега, деца, да видиме дел од подготвените точки за приредбата. Кој ли прв ќе настапи? Ти дарува, мамо, свет најубав бел, како радост права, како извор цел. Ти дарува, мамо, и насмевка блага, да ми бидеш жива и најмила мама. Сега тебе ја испееме песната Букетче за мама. Што лета, било ми е сонцето кога топло грее, а најмила мамичка кога ми се смее. Кога мама се смее, потопло сонцето грее, кога мама ме гали, радост срце ми пали. Кога мама ме гледа, раснам по една педа. Кога мамичка пее, Кога мамичка пее, како птица да лет, како да дошла пролет, све наоколу цвета. Кога мамичка пее, јас жедно ја слушам, радост и топлина нежна влегуваат во мојата душа.
dene se iščašla sama, dene se oblekov sama, izlegov gradina sama i cveke nabrav sama, cveke za mojata mama. Zoja, zašto ja sakaš svojata majka? Ja se ja sakam učitelke, zašto ta je najnežna i najdobra so mene, duri i koga me gara, ako ne su mirna. Ima li majka što ne je dobra? Nema učitelke. A koja saka najmnogo svojata majka? Jas. Kako ke dokažete, deca, deka najmnogo ja sakate svojata majka? Ako sme dobri učitelke. А како ќе докажете дека ја сакате својата мајка? Мама, која ќе ни постави за јадење, да не бегам и да не се крим, туку мирно да си го изедеме јадењето. Кога мама ќе ми рече да се обречеме, наутро да се измиеме и да ја послушаме. Мама, кога е уморна и треба да се одмори, подојдјањето дома тиска. Да не се ги свалкаме Алисата, кога мама не ги испрла и не ги облекла пенја. Да бидеш добар, значи да не се караш и тепаш со своите другарчиња. Да бидеш добар, треба да не ги мачиш и тепаш не само другите деца, туку и животните. Кога си добар, сите те пофалуваат и те сакат. За да бидеш добар, треба да ги слушаш и учителките. Вие доста работевме денеска, да се одмориме, а сега ајде да излеземе надвор да се поиграме. Чини најубаво, а деца? Може би куклиното? Или салата со инструментите? Или занималната? Знам, ова каде што сега се забавуваат вашите другарчиња. То ти е слично како цел ден Луна Парк да се преселил во вашата куќа. Но што да правиме? Не можеме сите одеднаш на шалките. Абе, јас сакам да се љулям. Јас сакам. И јас сакам. И јас. Нема ти да се љулеш, ја ќе се љулям. Тоа е пак сега. И двајцата во истиот момент сакате да се нишате? Добро. Ајде ти, Минче, ќе одиш кај клоцкалките, а ти ќе се љулеш тука и потоа ќе се замените. Родителот се чека со нетрпение, но не секогаш. Ако играта е многу привлечна, како да се одделат од другарчињата?